Добар ден, прво изданије на Дневникот на Канал Плюс. И ве ги настаните на денуто. Од утре почнува зимското сметење на времето. Еден час наназад се враќаат часовниците. Зимското сметење на времето трае до последниот викенд во март. Тече оглас за продажба на градежно земјиште за изградба на викендички хотели и мотели во туристичкиот комплекс Пониква. Се планира изголемување на бројот на ски лифтовите. Алманахот на афоризми Балканска трансферзала сублимира делотворештвото на 5000 афористичари од Балканот. Балканска трансферзала е издание на фестивалот In Vinica Veritas кој заврши вчера. Обштините Кочани и Пробишти ќе интензивираат работите околу уредувањето на туристичкиот центар Пониква. Се користат средства од Бирото за регионален развој и од европските фондови. Во тек е продажба на градежно земјиште за изградба на викендички, хотели и мотели, но и проекти за инфраструктурно доуредување и зголемување на бројот на ски лифтовите. Со цел подобрување на условите на туристите кои го посетуваат туристичкиот центар Пониква во однос на капацитетот за сместување, општините Кочани и Пробишти преспишаа конкурс за продажба на градежни парцели, каде заинтересираните би граделе викенд кукички. Станува збор за идеја за формирање на викенд населба, зашто веќе има интерес за градење од страна на заинтересирани жители на општина Кочани, но и Пробишти. Почетната продажна цена е 1 евро за метар квадратен. Пројавува доста граѓани интерес за изградба на викенд кукички. Моментално се градат и некои мотели, така да има градежна експанзија таму. Цената за градежно земјиште се е 1 евро од метар квадрат, а е во зависност од електронската аукција, се постигнува на електронска аукција во зависност од интересот за истата парцела. Интересот е големи од страна на жители на општина Пробишти, не само за изградба на викенд куки, туку и за хотели и мотели. На досегашните неколку аукции за продажба продадени се повеќе од 50 парцели. Во моментов се изготвува нов детален урбанистички план со кој ќе се предвидат нови парцели за продажба. Пониква ќе продолжи да се развива, ќе има уште повеќе заинтересирани да изградат не само викенд куки, туку и одмаралишта и деловни објекти, други содржини кои што ќе бидат еден дел од развојот на Пониква како еден од најубавите спортско-рекреативни туристички центри на источниот дел од Република Македонија. Со заеднички сили двете општини Пробишти и Кочани во последниве неколку години направија вистински туристички бум во однос на овозможувањето на сите потребни услови за се помногубројните туристи, пред се со проекти за подобрување на инфраструктурата. Еден од нив беше патно поврзување на паркинг просторот пред одмаралиштето на МВР до манастирот Свети Василиј. Исто така направивме заедно со владата на Република Македонија еден доста сериозен инвестициски чекор во делот на електрификацијата на Пониква, изградба на нова трафостаница, изградба на систем за вештачко производство на снег со бушотина, со акумулација, со систем за од цевки кои што ги поврзува топовите за производство на вештачки снег, набавка на ратрак, набавка на скијачка санка. За сето ова да се одржува, но и подобрува, формирано е јавно предпријатие преку кое ќе се реализираат останатите веќе одобрени проекти, меѓу кои и поставување на водоводен и канализационен систем. Тоневски се надева дека ќе биде одобрен и проектот за изградба на уште 3 ски лифтови, како и да се продолжи должината на досегашните, што ќе е дополнителен стимул за развој на зимскиот спорт од страна на професионалци, но и рекреативни љубители на скијањето. Кампањата «Климата се менува, од нас зависи». Денес преку атрактивен начин ги едуцираше младите во Делчево како со мали активности може и тие да помогнат да се намалат негативните ефекти за промена на климатските промени на локално ниво. Кампањата е дел од проектот на УСЕД за Обштински стратегии за климатските промени. Вчера караванот започна во Пихчево, а утре продолжува во Виница. Автомобилите кои се велосипед не треба да фрламе отпадоци и на участите да се стават филтри.
Караванот на кампањата за климатски промени насловена «Климата се менува од нас зависи» денес беше во Делчево. Младите на возраст од 10 до 17 години преку атрактивен и забавен начин се едуцираа за начините на човековото однесување, кои во голема мера придонесуваат до појава на климатски промени, како и за индивидуалните напори со кои секој може да ги намали негативните ефекти на локално ниво. Оваа кампања која што сега се случува е за подигнување на јавната свест на населението дека климатските промени постојат, дека се предизвикани од човековата активност и дека секој од нас може да направи едно мало делче со кое што ќе придонесе кон справување со она што ни се случува поврзано со климатските промени. Жарко Димитриевски од емисијата Еден на Еден и Бранко Огњановски од поранешната забавна емисија К15 ги поттикна младите да земат активно учество во иновативните игри и лекции на тема климатски промени. Би сакале, значи, преку еден вид забава, воено и да ги едуцираме малку, да знаат, да бидат свесни дека буквално секој од нас зависи. Значи, иако си тие малечки и тие можат да помогнат со нивни секојдневни активности, така да јас и Бране сме тука да им го фатиме вниманието и со надеж да им внесеме малку едукација што ќе пренесат и дома, нели? Кампањата е дел од проектот на УСАИД за општински стратегии за климатски промени, што Милео Контакт ги спроведува во 10 општини од државата, меѓу кои Делчево, Пехчево и Виница. Вчера започнавме со оваа кампања за подигнување на јавната свест. Вчера имавме ист ваков настан во Пехчево. Денес сме тука во Делчево и понатака продолжуваме наредните неколку недели. Утре се случува иста оваа кампања во Виница. Преку проектот секоја општина ќе има можност да аплицира за локални проекти кои ќе имаат за цел намалување на негативните ефекти од климатските промени. По завршувањето на стратешкиот план, односно дел и паралелно со самиот стратешки план, ќе имаме можност да имплементираме и два проекти кои што ќе бидат финансирани дел од Милиоконтакт, односно УСАИД, и дел од општинскиот буџет, проекти кои што самите граѓани кои што учествуваат во процесот на донесување на одлуки ќе ги кажат кои се тие проблеми кои што се поврзани со климатските промени, пред се мерки за заштита и превенција, и тие проекти ќе бидат финансирани. Утре кампањата продолжува во Виница со почеток во 12 часот на градскиот плоштад пред општинската зграда. А име и презиме кажуваме. Па јас сум Жарко Димитриовски. Виничкото село Пеклани е познато како село на печурките. Нема семејство кое наесен не заработува од бирба и продажба на пиџорки. Откупните цени годинава се незначително променети од лани. Пеклани е селото кое наесен мириса на свежи печурки. Речи си нема двор во кој не може да се забележат полни гајби со свеж врган или пак расечени наоколу за сушење. За многумина пензионери невработени шумата е главниот извор на екзистенција пред да падне првиот снег. Мажите во групи со трактори масовно собираат од утро до мрак, а жените ги подготвуваат за продажба. Немаше од лето, што те сади има. Па да ти кажа 120-130 прв. 30 динар втор. Коси шушат 700, 800, 400, зависи и класата како ги. Те со трактора, ако си иде повише, од 150 до 70 вали е. За прва класа, да, така? Првата. А втората е 30. Ништо. Дјубре само. Така. Има делба во времето, се и суши. Лани сме земали повише од тату. Ше се сигурно сме земали од судите, па сурови кога како потроши трактор носи сино студент на школа, само за него гледаме и така. Меѓутоа, не сите што собираат и продаваат се и осмелуваат да ги вкусат габите. За некој ризикот секогаш постои. Не да не ги јада, не си сакам. Пошто так. Слушам дека се затровили некои онадели и по това не сакам. Па и стара сум, не знам да си ги направам како што треба. Врганиот или популарно познат како крал на печурките е богат со белковини, одличен извор на прехранбени влакна кои помагаат при слабеини и со право може да се каже дека е диетална намирница. Богат е со витамините B1, B2, B3, C и D витамини, како и со повеќе минерали. Го регулира кардиоваскуларниот систем и го намалува ризикот од остеопороза. Докажано е дека овие печурки се одржат одредени состојки кои имаат антиканцерогено дејство со антибиолошко и имуностимулативно влијание.
Државен надпревар со трактористите ќе се одржи во Обштина Карвинци. Надпреварот е во неколку дисциплини и ќе се одржи на земјоделските површини кај село Радање. Вештините за управување на трактор деновиве во Карвинци ќе ги покажат и жените. По период од над 20 години во Карвинци ќе се одржи државен надпревар на трактористите. На овој собир трактористите ќе се надпреваруваат во неколку дисциплини. Такмичењето ќе се одржи во орање, значи на разор, орање на слог, значи површините ќе бидат одредени и потоа ќе имаат значи паркирање на паркирање со тракторски приколици, две осовински и една осовинска, па ќе има категории на тешки трактори, каде ќе има исклучиво сениори во такмичење, потоа ќе има категорија на лесни трактори, каде ќе имаме категории од возраст, значи пионери, јуниори, младинци и сениори, и категорија на жени. Надпреварите ќе се одржат на земјоделските површини во близина на селото Радање, а комисија ќе ги вреднува постигнатите резултати. Сето тоа ќе се оценува и на крајот за бодирањето од орањето на слог и разор и паркирањето на приколица ќе даде бројот на бодови и ќе имаме победник. Ваквите надпревари се во функција на проверка на квалитетот на стекнатите вештини и нивна афирмација пред пошироката јавност. Сето тоа се со една цел е доведел за да се видат како се вештините наши трактористи, бидејќи на години назад имавме многу добри трактористи кои освојува многу први места на републичко ниво, значи па мислам дека оваа година ќе видиме и ќе имат успех самите тие. Инаку последните дождови ги прекинаа подготовките за есенската сејдба, која досега е реализирана на 40% од планираните 5000 хектари во Штипскиот регион. Балканска трансферзала е новото дело кое за љубителите на хуморот и сатирата ќе биде вистинско насладување и можност да се прочитаат неповторливи афоризми од балканските мајстори на хуморот и сатирата. Сатиричарот Миле Георгиевски, кој е директно вклучен во излегувањето на книгата, најавува и нови изданија. Алманахот на афоризми Балканска трансферзала е последниот голем залак за љубителите на хуморот и сатират, капитално дело кое е во издание на фестивалот Инвеница Веритас, а во кое се застапени врвнимиња од балканската афористика, меѓу кои Драгутин Минич Карло и Александар Чотрич. И тука е еден афористичар кој навистина со крупни чекори доаѓа на полето на сатирата Бојан Лјубеновиќ. Од македонските автори сме застапени бардот на нашата македонска сатира, па и пошироко Васил Толевски и јас. Оваа книга треба да има и сигурно ќе има промоција. Едната промоција ќе во Македонија се разбрат издевачот Инвиница Веритас, додека другата промоција ќе во Београд. Значајно за оваа книга, што ова е првата книга што ние издаваме двојазично. Љубителите на афоризмот кои повеќе преферираат домашен хумор и сатира, наскоро ќе добијат и две нови илустрирани изданија. Од кои првата илустрирана антологија на балкански еротски афоризам, во кој имаме застапено преку 80 автори од целиот Балкан, додека втората книга, тоа е книгата со еден малку симболичен наслов, Трета светска војна, во кои се на околу 180 страни во колор, ќе видат застапени избор од илустрирани афоризми, мои афоризми, кои ги илустрирале десетина врвни карикатуристи од Балканот. Интензивните активности на полето на хуморот и сатирата во изминатиот период не се пречка Миле Георгиевски да него работи она што и го вети на својата покојна сопруга Павлинка, а тоа е делото Петра, роман кој светлото на денот ќе го доживее многу скоро. Другата недела треба да излезе книгата по балази на Ленче Стоименова, македонски афористичар. Потоа треба да излезе, дефинитивно излегува романот Петра на Павлинка Ѓорѓиевска. И тука имаме некои преводи на српски сатиричари. Инаку последната едиција Балканска сатира која излезе од печат се реализираше со посредство на издавачката Куќа Орион. Со враќање на часовникот еден час наназад, од утре почнува зимското сметање на времето. Лекарите предупредуваат дека оваа промена може да предизвика здравствени тегоби. Од вечерва ќе спиеме подолго, но ќе се стемнува порано.
почнува зимското сметање на времето. Во 3 часот пополнок стрелките на часовникот треба да се вратат 1 час наназад, со што и официјално започнува зимското сметање на времето. Но еве што велат лекарите за оваа промена и незиното влијание врз здравјето на луѓето. Промената на времето влие кај одредени особи, знак не кај сите, но еднакво, меѓутоа влие различно кај различните луѓе, меѓутоа има кај голем број влијание и тоа негативно влијание. Значи ние сме нашите организми се имат неколку биолошки часовници кои ги командуваат хормоните, ензимите и другите процеси во телото и сето тоа на тоа влие ова поместување на времето. Доколку промената на времето влијае на вас, тогаш најверојатно ќе ги почувствувате овие симптоми. 3-4 дневен замор, лоша функција, често лошо расположение и слично. За организмот да се адаптира на оваа промена потребни му се 3-4 дена, а во текот на овие денови лекарите советуваат. Има добар сон, нека појдуваат на ноќен одмор на време, нека се исхрануваат здраво, правилно тие денови, да имаат редовни оброци и слично. Може би треба да пробуваат и со физичка активност малку тие денови да имаат. Сепак, не сите граѓани се информирани за промената на времето и некај сите оваа промена влијае негативно. Према годините смети, за вас можда не. Знаете ли дека понедела ќе се мени? Да, знам. Зимско. Тие ще имат проблеми со реумата, со артрити, со болки уз главоето на тие смета. Ще имат нестабилен крвен притисок, варири и така натак. Не знам. Откај да знам, не се слушала вести. А често, не ми смета. Ако сум стара, не ми смета. Во недела почнува зимското сметање на времето. Знаете ли? Знаеме. Ќе ви смета ли тоа? Ќе ви прече ли здравствени проблеми? Не сам осетила и не може да каже. Како и да е, веќе од утре ќе почне да се стемнува во 16 часот и 30 минути, а ќе имаме 1 час повеќе за спиење. Поради одржувањето на традиционалниот кучански панаѓур, полициската станица од Кучани воведе време на измена на режимот и на условите на сообраќајот на улиците Скупска и Четврта Македонска бригада. Улицата Четврта Македонска бригада и крстосницата на улица Скупска ќе бидат исклучило за движење на пешаци, а сообраќајот за сите возила ќе биде пренасочен по околните улици. Заради безбедно одвивање на сообраќајот, изменет режим ќе има и на улицата Ухридска, на која сообраќајот ќе се одвива во еден правец. Еден од најразорните урагани во историјата, Патрисија, го погоди во петокот мексиканскиот пацифички брег со силина на ветрот од најмалку 256 километри на час. Ураганот Патрисија последните денови зајакна во извонредно опасна бура од категоријата 5, највисоката можна, а според Националниот центар за урагани, тоа е најсилниот ураган кога и да е забележан на западната хемисфера. Ураганот во Мексико предизвика свлечиште кај југозападниот брег околу 85 километри, заканувајќи се со катастрофални штети и илјадници луѓе се подготвени на евакуација. Мексиканскиот председател Енрике Пења Нието во изјава за радиото рече дека е тешко да се предвиди колкава ќе биде штетата од оваа застрашувачка бура, која што можеше да се види и од вселената. Италијанец имаше голема среќа излегувајќи од паркираниот автомобил момент пред да се отвори огромната дупка и да ја проголта колата. Инцидентот се случи во градот Катанија на италијанскиот остров Сицилија. Причина за тоа се обилните дождови кои наврнаа во регионот во последните денови. Дупката е со длабочина од 5 метри. Пожарникарите мораа да користат кран за да го извадат возилото. Еден ден по нападот во училиштето во шведскиот град Тролхатан, при што се убиени 2 лица, а 3 се повредени. Вчера 2 училишта во Шведска примија закани. Директорката на училиштето, Ане Шарлот Роб, изјави дека е во постојан контакт со полицијата и оти не верува дека заканата е сериозна.
Закана доби училиштето Канабек во Гетеборг, но не се објавени детали. По заканите зајакнато е присуство на полицијата во близина на училиштата. Полицијата денес соопшти дека маскираниот маж кој вчера уби еден наставник и момче и повреди двајца други, бил воден од расистички мотиви. Напаѓачот почина во болница од здобиените повреди откако полицајците пукаа во него. Државното првенство во бодибилдинг во конкуренција на тинејџери до 19 години на делчевчанецот Трајче Мицевски му го донесе првиот медал, и тоа златен. Златен медал од единствената конкуренција која беше стипендирана на ова државно првенство. Се работи значи за позинг, работиме 365 дена, од кои само 2 минути, значи го покажуваме нашето тело, пропорциите, симетријата која што имаме постигнато во текот на годината. И имаме задолжителни пози кои со кои што го покажуваме ете изгледот. За Мицевски, кому ова му беше прво учест, бодибилдингот е спорт кој бара голема посветеност, а во еден спорт кој многу зависи од начинот на исхрана. Се работи за склоп од повеќе, ете да кажеме, точки кои што во целина те прават тоа што си, значи тој физички изглед. Па искрено, исхраната е на тешкиот дел. Дефинитивно за мене тренингот е најлесниот дел, ако мислат дека тренингот е све, но исхраната е на 90% за мене. Се содржи од прилично протеински внесови, значи јаглехидратите не се на ниско ниво, шекерите и мастите. Кога сме ван припреми, јадеме све, за да качеме што поголема мускулна маса и потоа го сечеме тоа. Следното големо надпреварување на кое ќе учествува младиот Мицевски е купот на Македонија, а негова желба е учеството на надпреварување на меѓународен план. Ракометарите на македонскиот првак Вардар по Пладнево во спортскиот центар Јане Сантански ја пречекуваат екипата од Полска, Кјелце, која е должник од ланската сезона, откако во двата четвртфинални дуела успеа да го победи Вардар и да го запре на патот до Final Four турнирот. За Вардар ова е шанса со предноста на домашниот терен, со навивачите, да се стигне до нова победа која ќе значи останување на првата позиција во групата и по шестото коло. Вториот наш тим од Лигата на шампионите Металург утре е домакин на романската екипа Баја Маре. Ракометарките пак на женскиот ракометен клуб Вардар вечерва во 20 часот и 15 минути гостуваат во Виена кај Хипо на дуелот второто коло од Лигата на шампионите. По стартниот пораз од Гер дома, ова е шанса за да се запише првата победа која ќе биде од голема важност во борбата за двете први позиции во групата. Синоќе се одиграа три надпревари од второто коло, а втората победа во групата Д ја постигнаа Будучност и Букурешт. Овде е крајот на ова издание на Дневникот. Следниот Дневник е во 20 часот. Пријатен ден!